секојдневно инспирира, развеселува, но и растажува и поттикнува на размислување со своите маестрални улоги на штиците што живот значат, на филмот и во ТВ сериите. Тој е еден од нашите најнаградувани филмски и ТВ актери. Веќе 2,5 децении е во Македонскиот народен театар. Еве ни го Александар Микич на Утринска дружба. Добро утро, Александар. Добро утро. Како е овој понеделник? Па понеделнички фино, така, работно. Да тргнеме од она што е најтазето, најактуелното. Улогата на Карамба во Кајмак на Милчо Манчевски. Па како ви легна улогата на Карамба? Па супер, ја мислам дека прво да кажам дека имавме одлична соработка со Милчо, значи уште на пробите, на припремата за филмот, за такви работи, многу добро соработувавме, се надополнувавме и мислам дека тоа вроди со плоти на снимање. Снимањето беше лесно, фино, се работеше, така да јас сум задоволен од тоа што го направив во филмот. Сега, што Александар Микич мисли за Карамба, ликот што го толкува? На пробите, фактички, Милчо ме праша, вика, како би го дефинирал Карамба, а ја му одговорив, викам, Карамба е скромен човек, не му треба многу да биде среќен, малку ракија, малку кајмак и 2 жени. Така и го правевме Карамба и мислам дека фино пројде и кај публика и кај критика, така да... Ја освоивте публиката на прва со Карамба, не само домашната, туку и странската. Филмот веќе гостуваше на филмските фестивали во Португалија и во соседна Србија, наскоро и во Софија. Да, беше и во Софија. И Јапонија беше, нели таму беше светската премиера, беше и на Тајван, сега нели во Србија на фест играше, во Португалија играше, ки игра се наскоро и во Софија, а мислам дека и во Италија, не ми текнува точно кој град, ама и таму ки има на фестивал ки си игра. Донесовте и по некоја награда од Порто конкретно? Да. Филмот ја доби специјалната награда на жирито, така да баш супер е. Му посакувам на филмот уште многу награди, дај Боже. И фестивали, нормално, а што е најважно да го види што е можно повеќе публика. И вие кажавте, за среќа е потребно малку кајмак, малку ракија, 2 жени. Да. Се чини со појавата на Виолетка им тргна на Данче и на Карамба. Па, тргна до некаде после. Знаеш како викаат, внимавај што посакуваш, може и да ти се оствари. Што е потешко, да се толкуват комични или трагични улоги, ликови? Па, дали е потешко да ја насмеете публиката или да ја натерате да плаче? Секогаш е потешко да ја натераш да се насмее. Кај нас комедијата е подценета. Некако се мисли дека тоа е ефтина уметност, ја не мислам така. Напротив, мислам дека е многу тешко, еве и во театар и на филм не е важно каде. Значи, дошле 500 луѓе седнале во театарот, не знаеш што им се случувало дента, какви све проблеми имале на работа, дома, здравствени, овакви, онакви, во сообраќај, значи сите знаеме како не притиска ова секојдневно живење и ти треба тие енергии да ги сплотиш во едно и да ги натераш да ја пратат приказната, да размислуваат заедно со ликовите и да се смеат. Затоа мислам дека е многу потешко, зборам за права вистинска комедија, не за петпарачки, некои скечеви и така. Многу остварени улоги на штиците што живот значат во филмови, во ТВ серии. Има ли некоја посебна, некоја што буди кај вас посебни емоции и дали се сеќавате на вашата прва улога?
Има многу улоги, значи ја кога влагам во авантурата на правење представа, филм, значи во креирањето на една улога, влагам целосно и се посветувам комплетно, без разлика дали е тоа епизода со една-две сцени или е главна улога. Кај мене тоа не игра никаква улога, значи се посветувам максимално и кога се присеќавам вака на работите, многу улоги ми излегуваат и така да не би можел да изваме оваа ми е многу ми значи или така натаму. Напротив, стварно си ги сакам работите што сум си ги направил. Прва професионална улога во театар ми е Надвор од умот, односно таму сум и коавтор на текстот заедно со Христо Васил и Јордан Симонов напишавме еден текст кој после го поставивме во МНТ, односно сегашен МОП, опера и балет. А прва професионална представа како глумец завршен ми е во Народен пратеник, која се играше едно 250-300 пати. Подготвувајќи се за овој разговор, дојдов до еден интересен факт. Вие велите театарот е мојата прва љубов, но малкумина знаат дека всушност Александар почнал, се запишал на земјоделскиот факултет и потоа се префрлил на факултетот за драмски уметности. Значи, фактички така беше. После средна школа се запишав на земјоделски факултет, односно на хортикултура, на цвеќарство. Мислев дека е креативен и дека ќе ми ги отвори чакрите, ама сватив дека љубовта кон театарот е поголема, така да после прва година се спакував и си се запишав на ФДУ. 2,5 децени во Македонскиот народен театар. На што во моментот работите? Па во моментов работиме обнови на старите представи, односно големите представи кои не се играа за време на короната. Значи, ја обновивме Животот е прекрасен, Бесачи, еве сега ја обновуваме и Ничија земја, така да ги вратиме, значи, тие големи представи, ансамбловски представи, што се викаат со многу луѓе, со големи сценографии на голема сцена. Одличен актер на сцена, на надвор од неа. Микич е сопруг на харфистката Весна, татко на близнаците Ена и Иво. Да. Кој е приватно Микич? Има ли време за семејството, за дружби со пријателите? Време секогаш се наоѓа, значи кога го немаш, мора да го пронајдеш за децата, бидејќи голема радост. Значи, ја уживам кога си играм со нив, кога се дружам со нив, они знаат и да те нормално и кога ти е тешко, кога имаш проблеми на работа или било каде, да ти го направа денот да ти биде поубав. Така да гледам да најдам време, исто и за пријателите, макар што денешново време нели не оптоварува со милион обврски, ама сакам да се дружам со луѓе. Комуникативен сум, исто имам и голема колекција на друштвени игри, па се собираме, играме игрици и така. Како изгледа еден ден на Александар Микич? Секогаш различно. Ранобуден? Па или спанко? Порано бев спанко, па после како се родија децата мораше да станам ранобуден, затоа што споро се будам. Ми треба едно кафе у голема количина, значи такво, да почне да ми работи Windows-от, да се дигне. Ја уште работам на Windows 84, па дор да се упалат сите прозорчиња треба да пројде време, а сакам да бидам буден,
кога ќе станат децата, за да можам да им се посветам, а не да бидам сонлив и нервозен. Има денови кога се ни оди од рака, но има и такви кога баш ништо не функционира. Како Микич се справува со тие денови? Кога ништо не функционира? Кога ништо не функционира. Па си викам болje да не излагав од дома. Велат, слободен човек е оној кој е свој и различен во исто време. Посакувам и натаму да бидете слободен и успешен во креацијата на уште многу улоги и да имаме уште многу поводи за вакви утрински дружби. Ви благодарам што ова утро бевте гости на Македонија на утро. Фала на поканата.